Меморандум за соработка со цел превенција и справување со шумски пожари и заштита на шумскиот фонд потпишаа денеска јавното претпријатие Македонски шуми и Противпожарниот сојуз на Македонија. Основна цел е превентивната заштита, бидејќи со неа се доаѓа до поголем ефект, како и брзото делување на терен во ситуација кога има шумски пожари. Сега треба да бидеме подготвени, сега треба да бидеме припремени. Сега треба да утаначиме соработката за да, нели, се очекува летниот период каде што има најави за и повисоки температури и сушни периоди, за да не бидеме потоа изненадени. Ја морам да потенцирам дека Македонски шуми веќе има, е во подготовка или во некоја средна фаза на крупни проекти, како што се проект за тренинг центар, кој што веќе е во функција, тренинг центар за обука за специјални, нели, ситуации кога имаме шумски пожари, потоа имаме формирање на три регионални центри, кои што би биле центри со специјални единици, значи кои во рамките на Македонски шуми, тоа не би значило нешто надвор од нашата ингеренција, него единици кои што би биле пообучени и поспецијализирани во смисла за брза интервенција на теренот и оттука ни е потребна и соработката со Противпожарниот сојуз, затоа што тие се пак комплетно стручни за гасење на пожар, но ние за да можеме да пристапиме брзо во тој даден период. Тие три центри би биле пред се снабдени со лична опрема за заштита, специјална заштита, значи она се што за лично, за секој еден од тие вработени кои што ќе оди на терен треба да го има, но и за специјални возила во делот како што се цистерни, специјални цистерни за гасење на пожар и така натаму, за кое што веќе имаме во Кавадарци ни е тој центар и опремен, но тоа планираме да го прошириме уште во два регионални центри. Претседателот на Противпожарниот сојуз на Македонија истакна дека потпишувањето на меморандумот претставува официјализирање на досегашната соработка, што вклучува активности од превентивна заштита, односно подигање на јавната свест во однос на заштитата на шумите од пожарите, подготвителни мерки за вработените и волонтерите во случај на пожар и соработка во гаснење на шумските пожари. Во согласно со тоа, и минатата година имавме една вежбовна активност во која што беа вклучени сите чинители во противпожарната заштита во градот Кавадарци, организирана од подружницата Бор Кавадарци, заедно со Општинскиот противпожарен сојуз, каде што сите оние институции и организации кои што по законот се надлежни за заштита на шуми од пожари, во една заедничка вежбовна активност ја покажаа својата спремност и увежбуваа заеднички активности. Во таа прилика беше и формирана една доброволна екипа и опремена од страна на Противпожарниот сојуз на Македонија, која што сега е на располагање на подружницата Бор Кавадарци во случај на шумски пожар да можат со нив заедно да учествуваат во гасењето на пожарите. Значи, ова потпишување само официјализирање на една долгогодишна соработка со надеж и желба за продлабочување на таа соработка и се надевам дека ќе има позитивни резултати во однос на спречување на појава и на шумски пожари и брза интервенција.